Еден тон тутун украден од откупниот пункт на Сокотап во Добрушево на само една недела откако почна откупот на овогодинешната реколта на тутун. По неполна година, откупниот пункт на Сокотап во Добрушево повторно цел на кратци. Според портпаролот на секторот за внатрешни работи Битола Сања Стаматова, украден бил околу еден тон тутун на индивидуален земјоделец, кој го имал тутунот оставено на чување во откупниот пункт и чекал за откуп. Истиот не бил откупен. Во полиција случајот бил пријавен и се извршил увид. Кражбата се случила рано изутрина. Полициските екипи работат на терен со цел расветлување на случајот и откупот на тутунот бил во краткотраен прекин. Во моментов, откупот на тутун се врши без проблеми. Тутунарите по извршената процена го предаваат тутунот. Токму на овој пункт на Сокотап во Добрушево пред неполна година, односно ноќта помеѓу 15 и 16 јануари, беше извршена кражба на 220 килограми тутун и три компјутери и монитори. Тогаш од Сокотап не дадоа изјава за кражбата, ниту како дошло до неа.